почитувани медиуми, почитувани сограѓани. Изминативе 7,5 години се можеби најтешките години за Македонија. Порази на секој чекор, понижување на меѓународен план и дома, инфлацијата го изеде и онака нискиот стандард, учениците ни учат без учебници, болните се лечат без лекови, правда никаде. Наместо претседател, имавме статист, човек кој секојдневно си противречеше сам на себе и наместо став добивавме констатации. Ветуваа живот, а донесоа само корупција, криминал, сиромаштија и неправда. Доста беше. Од сега бираме иднина, онаква каква што заслужуваме. Иднина која што треба да биде горда. Гордана Силјановска Давкова е вистинскиот избор за Македонија, претседател кој ќе ја направи Македонија горда повторно. Жена докажана на меѓународен план и дома, жена која што во својата професионална кариера ја бранеше Македонија насекаде во Европа и светот. Ве повикувам на заедничка трибина со идниот претседател на Македонија во Паркот на Револуцијата во Кочани, утре, 7 април, во 20 часот. Изборот е јасен, а тоа е Гордана Силјановска Давкова за претседател на Македонија. Ви благодарам.